tišini, v električnih dizel i parni mašini. Hej, mašino vozači sivi, da ste ni zdravi, da ste ni živi, ponekoga šina, sad docnite malku, ne ni preći glavno, da stasa me doma. Hej, mašino vozači sivi, da ste ni zdravi, da ste ni živi, ponekoga šina, sad docnite malku, ne ni preći glavno, da stasa me doma. Hej, wow, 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 hej. Mašinovozač ne može se koji da stasa, po svetu da ita, od trasa na trasa, da devo noć da predpremeni mali, da vnimava dobro na site signali. Hej, mašinovozači sivi, da ste ni zdravi, da ste ni živi, ponekoga šida, sad docnite malku, ne mi priči glavno, da stasa me doma. Hej, mašinovozači sivi, се викам Тодор Најденовски. Вработен сум во ЖТО Скопје, погон за влечена возови како висококвалификован машиноводител. За да се постане машиноводител, потребно е следното. Да се заврши средна стручна спрема, потоа се оди во училиште за помошници на машиновозач, кое трае 3 месеци. По 3 месеци се полага стручен испит за помошник на машиноводител. Кога ќе се положи тој испит, понатакај помошникот патува самостално како помошник на машиноводителот. На преглед е моментално помошник на машиновозач. Тоа е периодичен преглед кој што ние го вршиме кај помошниците на секоја втора година, затоа што тие спаѓаат во втора здравствена категорија. Работното место моторовозач за нас е многу важно и затоа ние него го контролираме секоја година, затоа што пореметување на неговото здравје може да даде одраз во пореметување на неговата, во неговата работа со тешки последици ако дојде до некоја железничка несреќа. Работното место машиновозач е распоредено во прва здравствена категорија и неговата здравствена контрола се врши секоја година во така наречен, преку така наречен периодичен лекарски преглед. Понатака, ако сака да стане помошникот машиноводител, оди во школа, во училиште за машиноводители, кое трае 9 месеци и уште 3 месеца оди во на упознавање, практичен дел, упознавање на возилата и упознавање на пругите на нашата територија што држи ЖТО Скопје. Имаме денес современи пруги, а за видина планираме и многу други. Имаме нови станици цветни, за денови зимни, за денови летни. Имаме силни локомотиви, за товарни и патнички возови сиви. Имаме доволно вагони празни, за секаков товар, за патници разни. Сите на воз, сите на воз, и се на воз, и се на воз, сите на воз, сите на воз, да се користи се повеќе ефтини од превоз. Сите на воз, сите на воз, и се на воз, и се на воз, од нас се бара, од нас се бара, да заштедиме в собраќе од понекоја пара. Имаме крупни железнички јасли, скоро во сите индустријски зони. Имаме добри секојдневни врски со многу центри, со многу реони. Добар ден.
Добар ден. Тудар надзорник за 4807. Добро. Гарнитура 20-ка. Ево ви листови. Ево ви клучеви. Машината е добра. Машина е добра. На сервис е горе. Благодарам. Пријатно. Пријатно. Гевгелија, Белград, Вијар, Загреб, Сежана. Сите на воз. Сите на воз. И се на воз. И се на воз. Сите на воз. Сите на воз. Да се користи се повеќе ефтини од превоз. Сите на воз. Сите на воз. И се на воз. И се на воз. Од нас се бара. Од нас се бара. Да заштедиме в собраќе од понекоја пара. Сите на воз. Сите на воз. И се на воз. И се на воз. Сите на воз. Сите на воз. Да се користи се повеќе ефтини од превоз. Сите на воз. Сите на воз. И се на воз. И се на воз. Од нас се бара. Машиноводачот кога ќе дојде на припрема, првото што треба да го види е визуелен преглед на возилото, кое треба да го примети со самото доаѓање кон локомотивата. Гарнитурата ја прегледува визуелно долниот дел, поминува еден круг околу машината и се качува во кабината. Оваа моторна гарнитура 712 има два мотора. Со активирање на Bosch клучот го почнува процесот на стартување на моторите. Прво го пали мотор 1, а потоа го стартува мотор 2. Кој ќе ги застартува моторите, поминува кон палење на грејењето во возот. Ако ќе, додека ги работи тие работи, компресорите трукаат воздух во главниот резервуар и тој кој ќе натрука 10 атмосфери, тогаш исклучува вентил кој ни кажува дека главниот резервуар е полн. Понатака е процесот на припремата следува на тој начин што машиновозачот ги врти патоказните табли во кој правец ќе оди и прави проба на кочници. Ги дополнуваме моторите со резервуарите за вода со вода и земаме алат кој, во кој алат се наоѓаат следните работи. Во тој алат имаме комплетен клучеви и гарнитури за оправка, за полесни оправки на возилото на пат. Имаме прва помош, кутија со прва помош и имаме праскалици кои ни се потребни за во случај ако останеме дефект или ако некој дел на пругата е оштетен, така да го заштитиме тој дел или нашиот воз што сме останале дефект, да ако најде случајно друг воз, да тој воз кој ќе нагази на тие праскалици му даваат еден знак кој треба да да го запре возот дека не идува на дефектен воз. Процесот на понатамошното наше работење е следниот. Гарнитурата оди во на плоча, оди во измеѓу граница на ложионица и на сообраќаен погон. Таму машиновозачот застанува, има блокче каде што ги заверуваме листовите. Листовите ги заверуваме на тој начин што потребно е да се знае кога гарнитурата излегла од ложионица и дали е на време или касни. Кој ќе констатираме дека возот е спремен за пат, ми ги дава отправникот на возови патниот лист и другите документи и јас како спремен излегувам на железничката станица да ги прифатам патниците. Јас како машиновозач, кога ќе испаднам со исправното возило, го возам возот и се трудам да го однесам возот до крајната станица што побезбедно. Но за да возот отиде до крајната станица побезбедно, не сум само јас фактор. Во нашиот железнички сообраќај, пошто возиме на едноколосечни линии, многу е битно да и останатите служби си ја вршат по пропис дадената работа, да возот стигне од станица до станица безбедно. Тоа се однесува на сообраќајните службеници кои работат по станиците. Во прв ред тука се отправниците на возови, скретничарите и целиот персонал кој е задолжен да во извршната служба возовите стигнат безбедно и уредно, така да
патниците и стоката што ја носиме по градовите стигне безбедно и уредно. Редовна, па помалку, едно БЦ, Скопје, Битола. 03, Гашпарич. Ете така. Владе, за некој минут. Добро. Уште ли е? Има редовна гарнитура. Јаве. Ало. Путничка. Љубе, биди тука. Молим. Молим. Кај нас сега за сега е добро. Молим. Да. Да. Па тука негде се вртат. Тука негде се не знам. Меѓународниот експресен воз 291 за титувела е со неготино Вардар Гевгелија Солунијат и напоставен е на пети колосек. Тргнува веднаш. The International Express Train 291 во титувела е со неготино Вардар Гевгелија Тесалоники and Athens is placed on a track number 5 and departs at once. We wish a good travelling to the all passengers and the train staff. Јас се трудам како машиновозач патниците уредно да ги пренесам до саканото место кај што тргнале да одат. Јас не ги познавам тие патници и не знам кој каде патува и зошто патува, но моје е да безбедно и уредно ги однесам до саканото место, така да луѓето бидат задоволни од нас, како што ние сме задоволни од нив, како наши, да ги речам, муштери. По доаѓањето на возот на станица, патниците се качуваат во возот, доаѓа кондуктерот и чекаме да дојде отправникот кој ќе дојде време за полазак, возот за поаѓање, возот да тргне. Кој ќе дојде време за поаѓање, отправникот доаѓа, констатира дека е тука и кондуктерот и со мене ги сравнува часовниците. Кој ќе ја направиме таа процедура, отправникот дава сигнален знак спремно за поаѓање, потоа дава сигнален знак поаѓање и возот полека ја напушта патничката станица, усмерувајќи се во правецот на движење кај што треба да оди. Машиновозач не може секој да биде, по светот да лута, до бескрај да иде, да јури крај реки, полја и гори, крај села и градови, внутри взори. Машиновозач не може секој да стане, по свето да скита, во занесо пламен, да патува везден, по метални шини, в електричних дизел и парни машини. Еј, машиновозачи си ви, да сте ни здрави, да сте ни живи, понекога шина, задоцните малку, не ни пречи главно, да стасаме дома. Еј, машиновозачи си ви, да сте ни живи, понекога шида, задоцните малку, не ни пречи главно, да стасаме дома, еј. Машиновозач не може секој да стаса. За безбедно патување и за безбедно возење многу е важно да се пратат и посматраат на време сигналите, сигналните уреди по пругите. Во овај момент сигналот во станицата ми е затворен, така да станицата не ме прима додека сигналот не ми го отвори. Во возовите што стојат на сигнали, тоа се возови кои чекаат вкрстосување со други возови, сега се чека да влезе другиот воз, па после да ми се отвори мене сигналот, да јас безбедно влезам во станица. Во оваа кабина
како и во сите други локомотиви и шински возила, вградени се сигурносни уреди кои машиновозачот не го оставаат да заспие, тоа се вика будник или железнички речено живко уред. Тој будник действува на тој начин што е ритмички направен, да не може да биде ни стално стиснат, ни стално пуштен, така да мора ритмички да се работи со него. Ако е стално стиснат, се пали една жолта светлост, која по звонењето на звоното го закочува возот во брзо кочење. Тој животен уред е многу користен за нас, така да ако случајно машиноводјата се разболе нешто или нешто му стане лошо, тој уред го закочува возот, така да возот не може да продолжи понатака и без контрола на машиновозачот и да не доаѓа до некои непотребни и несакани последици. Ова е управљачница од каде што јас го управувам возот. Ова управувачница се наоѓаат инструменти, командна табла со инструменти. Тие инструменти се следните. Тука е смерот на движење, на возење, напред и назад. Тука е регулаторот за автоматски газ, со кој додаваме или одузимаме газ. Тука се понатака и команда на моторите, дали моторите работат и како работат, ги контролираме од овој бирач на мотори. Тука понатака се наоѓаат дугмињата за автоматско отворање и затворање на вратите. Понатака имаме нова команда, едно дугме со кое пуштаме песок на шините, и ќе го притиснеме одоздола преку пескари, оди песок на шините. Дугмиња за светлост, за дење и за ноќе, за рефлекторот. Дугмиња за светлост за возот, осветлување на возот и осветлување на кабината. Што е најважно, во возот има, во кабината има една воздушна кочница со која го закочуваме и го откочуваме возот, за да може безбедно да одиме на падови и на успони. Во кабината има и брзиномер, со кој брзиномер ја регулираме брзината према дадената ситуација, на кој дел колку треба да возиме, кој брзиномер има и лента која го регистрира тоа наше движење по пругите. А за виднина планираме и многу други. Имаме нови станици цветни, за денови зимни, за денови летни. Имаме силни локомотиви, за товарни и патнички возови. Имаме доволно вагони празни, за секаков товар, за патници разни. По доаѓањето од пат на станица ги чекаме да се симнат патниците. Патниците се симнуваат, кој ќе провериме дека сите патници се симнале и чекаме сигнален знак од отправникот на возови и од светлосните сигнали да се вратиме во ложионица. При влезот на ложионицата застануваме и го заверуваме листот во кое време возот, гарнитурата пристигнала во ложионица. Понатака одиме во халата кај што се врши преглед на машината од стручна екипа. Таа стручна екипа врши прегледи на целосни прегледи на цела гарнитура, ги проверува моторите, проверува компресорите, преносниците, карданите, проверува кајши, проверува системот за ладење и кочното положие со папучите. Ги проверува исто така и на самата команда за управување сите инструменти, како работат и како се понашаат, дали се во исправна состојба. И понатака машиновозачот е должен да во книга на оправка напише све што приметил што не е исправно во
текот на возењето, да им уочи на стручната екипа да тие апарати се понашале неисправно, да стручната екипа обрне поголемо внимание и ги отклони дефектите така да гарнитурата биде спремна за исправна за наредниот пат. Ова е моето семејство. Тоа е жената Тодорка, синот Владо и ќерката Марија. Живееме скромно во овај стан, а личните примања ни се некаде укупно околу 3 милиона стари динари, со кои 3 милиона во оваа ситуација некако живееме, децата се се уште мали, така да тие 3 милиона динари се доволни за едно скромно живеење. Јас сум другарката на Тодор Неденовски, Неденовска Тодорка, инаку работам во Завод за рехабилитација на деца и младенци со оштетен вид. Со неговата професија потребно е да се вложат прилично напори за да се постигне оној ефект што го барат вработените и надлежните негови на работа. Потешкоти во професијата во почетокот имаше многу, додека и јас и децата се навикнавме, меѓутоа со текот на времето потешкотите се совладуваат. Прилично е тешко, например, кога се децата болни, па треба сама да се снаоѓам, меѓутоа се може да се постигне ако се сака, за да неговата работа си тече нормално. Јас сум Неденовски Владо и учам во основното училиште Сава Ковачевич во Скопје. Поради тоа што со татко ми уште како мал сум бил со него на работа и сакам да продолжам неговата традиција, после завршувањето на осмото одделение сакам да се запишам во средното железничко училиште. Марија, што работи тато? Возлози. А си патувала со тато, Марија? Да. Кај патуваше, Марија? За Кочани. Што виде во Кочани? Што имаше во Кочани? Орис. Орис имаше. Браво. Сакаш пак да патуваш со тато? Да. А ти кој ќе пораснеш, што сакаш да бидеш? Лекарка. Браво, Марија. Се надевам дека до некаде ви ја представив мојата професија, во која видовте дека не е ни многу тешка, ни многу лесна. Професија која е прилично динамична, но ако се сака и ако се поштува, ќе има љубов кон незе, таа професија ќе помине без тешкотии. Ако некој пат се одлучите да патувате со воз, повелете и среќен пат!